sudijska odluka, pobjeda Bajraktar, a pobjeda Crnobrnja Jugoslavija. Po nerešenijot rezultat, sudijska odluka, pobjeda Crnobrnja Jugoslavija. Sledna borba na duše kod B, kategorija 57 kg, Maksimov Bugarija, Željković Jugoslavija. A na duše kod A započna borbata vo kategorija do 62 kg, Рама Албанија и веќе стандартниот репрезентативец Танчев, Југославија. Започна борбата и на душекот Б, категорија 57 кг, Максимов Бугарија, Желјковиќ, Југославија. Ако Танчев успее да забележи победа, ќе се пласира во финалите. На Танчев му треба само ова победа за да биде во финале. Thank you.
категорија 62 килограми и победа Танчев Југославија. Танчев Тони Југославија. Следната борба